32 ученици од 6 до 9 одделение се дружеа во Штип. Под мотото сите се смееме со иста насмевка, дечиња од македонска, турска, ромска и албанска националност беа дел од креативна работилница. Се дружат дечиња од различни националности, стварат заедно, значи направивме мешани групи кои што ќе можат заедно да работат, да соработуваат, да се запознаваат и да се сближуваат. Ние сакаме да ги сближуваме, нели непознатото е секогаш ни пречи, и тоа ние сакаме прво да се запозна и потоа да се дружат, и се надеваме дека со овој проект ќе успееме да склучиме едно цврсто пријателство. На работилницата учениците заеднички цртаа и твореа. Еве, ние цртавме овде турски. Што значи тоа? Ова е турски знак. Овде сите се смееме со истата насмевка. Изработуваме проект каде што сите ги кажуваат своите јазици. На македонски, на турски и албански. За сите нив, ваквиот начин на запознавање и дружење е ново и позитивно искуство. А многу е добро зашто запознаваме нови другарчиња и ги знаеме децата од други етнички припадности. И ово е дружење меѓу нас, за ромите, за турците, за албанците и за македонците и за наставниците наши. Ова е многу бав проект. Проектот започна во септември и ќе трае до крајот на декември. На крај ќе се издаде публикација со сработените дела на работилниците. Проектот е финансиран преку Civica Mobilitas.